Народниот театар Битола вечерва на новата сцена на театарот ќе ја изведе шестата премиера за оваа година, представата Грета од Фаус од Луц Хибнер во режија на Димче Николовски. Во представата настапуваат актерите Никола Пројчевски и Сандра Грибовска, музиката е на групата Фолтин, сценографијата на Валентин Светозарев, а костимите на Благој Мицевски. Од театарот најавуваат динамична представа која фрла нова светлина на театарските приказни. Она што е најинтересно за публиката, мислам дека оваа представа ќе им овозможи да ѕирнат во оне дел што го викаме што се случува зад завесите или што се случува во процесот на работа на еден проект, она што обично не го гледаме. Авторот Луц Хибнер е многу интересен автор кој што успева сите тие театарски приказни кои што ние си ги раскажуваме, да ги обопшти и да му покажи на светот дека театарџиите се насекаде. Може би не исти, но доволно слични. На 24. мај дел од екипата на Битолскиот театар заминува за Канада, каде што на 26. мај пред публиката во Торонто ќе ја постави представата Без паника.